Денес се официјално започна меѓународниот турнир во фудбал Синалко Куп 2015, кој е во организација на Фудбалската академија Апостолов Пандев. Јас ви посакувам овие три дена да се дружиме на трите терени, значи овде на Сутлакот, во Бабите и на теренот во Бело Брдо со вештачка трева и секако кој ќе победи да си земе пехар и медал. Сигурно е дека овие три дена во Штип ќе се натпреварувате во фудбал, но јас сакам да ви посакам пријатен престој во нашиот град. Верувам дека најголемата придобивка ќе биде дружењето, спомените кои ќе останат и убеден сум дека ќе имате добри натпревари. На турнирот кој започна денес и ќе трае се до недела, ќе се натпреваруваат 1200 дечиња од 50 екипи од Македонија, Србија, Црна Гора и Бугарија. Минатата година бевме тука, значи соработуваме со Академија Апостолов Пандев и со Брегалница Штип, тие доаѓаат на нашите турнири, ние одиме на нивните. Битно е децата да имаат квалитетни натпревари, да се дружат и да уживаат овие три. Денес учествуваме во Синалко Куп и веруваме дека ќе победиме нашата екипа. Најважно е да се дружиме со другите дечиња. Не е важно кој ќе победи. Важно е да стекнеме други другарчиња и да се дружиме. Турнирот се организира по втор пат, а целта е социјализирање на дечињата, стекнување на нови пријателства и, се разбира, усовршување на фудбалските вештини.